почитувана председателки, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност, почитуван заменик министер. Ова измена на Законот за административни службеници нормално е последица на она што се случи со измената на минималната плата, која што наместо да реши проблеми како што требаше да биде целта, дополнително продуцира нови проблеми од кои што многу долг период веројатно нема да испаднеме. Сето тоа благодарение на вашиот популизам и на вашите мерки со кои што се потрудивте да направите нешто и иако ние ви укажувавме дека е грешно, вие упорно удиравте со главите во зид и сега се гледа дека навистина имаме проблем како држава, како граѓани на Република Македонија, имаме проблем со целата администрација, имаме проблем со мотивот, со стимулирањето на сите граѓани кои што се вработени, дополнително и со студентите, затоа што ако ова решение остане долгорочно, мислам дека воопшто ќе се изгуби целта за унапредување или за професионално доусовршување. Уште на старт вие сте ја промашиле целта на ова. Основната цел на предлог на законот е постигнување на еднаквост на вработените во приватниот и јавниот сектор со најниски примања во воспоставување на ист однос на законска минимална плата и скалесто усогласување. И натаму не треба да продолжам да читам. Какво е ова скалесто усогласување, вели? Дали е она што ние го баравме? Ако е она што ние го баравме, ние баравме соодветно на покачувањето на минималната плата, која што уште еднаш ќе кажам беше популистички направена со 18,9% изголемување. Ако е скалесто усогласување, тогаш треба сите нагоре да се покачат за 18,9%. Па ако го направиме тоа, вие воопшто ќе немате пари за она што го работите сега во форма на крадење, во форма на криминал или пренасочување на средства онаму каде што сте најспособни, посебно во енергетскиот сектор. И сега тоа не го прифаќате, пробувате да манипулирате со некаква урамнотеженост и тука дополнително што го додававте е зборот методологија на утврдување. Која методологија? 2 месеци ги слушаме тука и министерката за труд и социјала како методологија нова ќе вовеле, па преку социјален диалог ќе купеле социјален мир. Ни мир има, диалогот води негде. Ние постојано сме во комуникација, претпоставувам и вие, меѓутоа колку сакате да ги примените заклучоците на синдикатите, ние сме постојано во комуникација. И ова решение што тие го нудат сега, а ние го поддржуваме, е колку да се спаси нешто. Односно, да се постигне какво такво урамнотежување, затоа што инфлацијата и трошоците за живот се зголемени и за тие со пониски плати, и за тие со повисоки плати. Вие практично со ова решение правите нивото Г1, теоретски со 40 години стаж, да зема поголема плата од нивото В4. Значи, ви онаму каде што покачувате за да достигнете минималната плата, ворете да покачувате, меѓутоа, јас ќе повторам, стимулот за професионално усовршување ќе се изгуби кај оние кои што работат на други позиции, оние кои што учат високо образование и понатаму ќе се чудиме зошто ни бегала младина. Во едно време стававте чевли наму пред влада, сега како да не го гледате она што се случува. Она што ние го баравме дополнително, пак ќе се вратам. Ние баравме зголемување скалесто 18,9. И ние ако сега овој бот, оваа вредноста на основниот бот од 81,6 денарија зголемиме за 18,9%, воопшто ќе нема потреба од нова методологија. Методологијата ние веќе ја имаме. Само требаше скалесто да се покачи онака како што ви пишува во целта на законот. А вие целта ја промашувате. Во образование, ако ја промашиш целта, единица ќе ти стане. Катастрофа од решение и мислите дека нешто ќе се поправи. Дополнително после овие решенија ќе ви јат луѓето на штрајкови, ќе ви ја блокираат државата. И навистина не знам како мислите вие да продолжите овака.
Еве, вие што правите? Доколку го прифатите овој амандман или за ниво А1, секретарот прво ниво, од 677 бодови на сложеност на работа да се зголеми на 723, ќе имаме во просек зголемување за околу 3800 денари бруто. Ние она што го баравме претходно ќе имаше зголемување за 11.000 денари. Ама ајде еве да се најдеме напола, пак ќе кажам, што да спасиме нешто, се додека не се најде правично решение. А правичното решение се знае кое е. Она што го предлагавме уште претходно, со скалестото покачување. Ова е помалку правично, меѓутоа е за да се задоволат барањата и потребите и да се усогласат со инфлацијата и со она што се случува во Република Македонија. Јас навистина не знам како вие имате лице и како од утре, од кога ќе стапи во сила овој закон, ќе излезете и на овие луѓе тука од службите, ќе им кажете работиме за вас. Ништо не сте сработили. Треба да се срамите од ова што го правите. Синдикатите бараат 2800 денари. 2800 денари е 30 литри нафта. Толку е. Толку бараат. А вие не им давате таму, ама ќе давате за договорни услуги, ќе давате за автомобили, ќе давате за нов мебел, ќе давате за кафиња, ќе давате за морски плодови и така натаму, а луѓево, кој ќе ги стимулира? И сите овие чекори придонесуваат и за намалување на наталитетот, и за зголемување на иселувањето, и после немојте да се чудите кај ни отишло младината. Ќе ве запалат административни работници, ако продолжите вака. Како што вие ги палевте институциите пред 4-5 години. Немојте да мислите дека со овакви измени вие ќе решите нешто. Напротив, ќе направите уште поголем револт и затоа би ве замолил да го прифатите амандманот, затоа што не е од мене и од нив измислен. Тоа што ние го велевме, уште еднаш ќе повторам, баравме скалесто покачување. Ајде не беше прифатено, дајте барања на синдикатите да ги прифатиме. Дајте барем додека дојде правда мирот која што вие најавте, а не ја донесовте, барем таа додека дојде, дајте овака да се направат измените на законот, за горе-доле, пак ќе кажам, поскапувањата и инфлацијата секаде да бидат помалку барем избалансирани. Ви благодарам. Благодарам.